Голема спортска неправда е да се надигра противникот во клучните моменти од играта и тоа со играч помалку, за на крај да се претрпи пораз и да се остане со празни раце во дуел, кој донесе многу возбудување за публиката и резултатска неизвесност до самиот крај. Токму тоа им се случи на младите, но храбри момчиња на Осогово, кои буквално гинеа на теренот со цел да постигнат успех и да ги освојат првите бодови во второлигашката конкуренција. Создаваа шанси, погодуваа стативи и греди, но мрежата на противничкиот голман ја погодија само два пати, што се покажа недоволно за победа. Од друга страна, и гостите играа цврсто и комбинаторно и ги искористија сите своји шанси, па со трите гола практично стигнаа до трите бода на овој значаен дуел. На крајот објективната кочанска публика ги награди со аплаузи актерите на двете екипи кои прикажаа коректна и мошна интересна игра, создавајќи при тоа прекрасна фудбалска атмосфера. Еве ги комплетните резултати од третото коло. Осогово Башкими 2:3, Победа Охрид 0:0, Беласица Тетекс 2:0, Новаци Беса 1:4, Каменица Саса Пелистер 0:3, Детонит Плачковица Аресими 1:0, Кожух Скопје 4:2 и Караорман Вардар 2:0. Во наредното коло Осогово гостува во Прилеп против екипата на Победа.